Четири пара, два од Битола и два од Прилеп денес се венча во четири цркви во Битола во рамките на манифестацијата Етно венчавка, која ја организира Центарот за едукација и негување на традицијата и фолклорот Етно Илин ден од Битола. Предходните два дена можеа да се проследат поголемиот дел од обредите, како на пример месењето погачи, китењето бајрак, кенењето на нункото и деверот, а денес се изведе и забречувањето на зетовите. Додека кумот и деверот и зетовите ги земаа невестите, на плоштадот се играше уро. Порано беше покриза за венчавање, па за тоа. Како беше желбата кај вас да се венчате во црква? Па сега некој време. Колку години имате? 78. Колку години сте во брак? 60 и некој години. Желбата наша беше попрзо, ко се мажев јас, немаше вакви толку работи, кој што има пари, ние певне по сиромас. И сега решивме, слушнаме на телевизија. Како се чувствувате? Многу весело. И секој пат сакам да се венчам, при деца, деца имам внуци, крстени, венчани се. Така ми е мило, ми се чини како да сум се родила уште еднаш. Не, така слушнам, не, така решено се венчам. Која беше причина да што не бевте венчани до сега? Ема рака за остана, не, првено се венчам, не, после така. Колко мине? Сте и 10. Како се чувствувате денес? Убаво. Слушме на радио, дека ќе има глупно, па решихме и останатме така и хай решихме да се венчаме. Етно венчавката се одржа под ред името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин.